како што ве информиравме, направивме истражување во кои што видовме дека малку не е еднаков третман на женските деца кои што се наоѓаат во воспитно-поправни домови во однос на машките, па ви сакале да го знаеме вашето мислење и став како комисија за спречување и заштита од дискриминација во однос на овој факт. Така, комисијата го виде ова истражување во медиумите, значи веќе беше дискутирано и претходно во однос на постоење на одредени индиции за потенцијална дискриминација врз основа на пол и род и во пристап до образование врз основа на личен статус на децата кои што се упатени во воспитно-поправен дом. И комисијата на денешната седница донесе одлука дека ќе покрене постапка по службена должност заради постоечките индиции кои што ги видовме во медиумите за постоење на овие два типа на дискриминација. Како што знаете, согласно законот, комисијата од која ќе покрене постапката се упатува барање за произнесување до потенцијалниот дискриминатор, можеме да извршиме увид на лице место и да ги преземеме сите останати действија кои што се предвидени согласно законот како процесни действија на комисијата. И после тоа носиме мислење и препорака доколку утврдиме дискриминација. Значи, во однос на тоа какво мислење би имале во конкретниот случај, би можеле да разговараме од кога ќе ја спроведеме постапката и ќе донесеме мислење и препорака. Добро, дали имате други представки кои што се однесуваат во ова поле во однос на децата во судиство, закон или нешто слично? Какво е вашето искуство во овој дом? Доколку говориме за децата кои што се на издржување на мерка во воспитно-поправни домови, сме немале досега вакви представки, меѓутоа сме имале представки кои што биле представки врз основа за потенцијална дискриминација врз основа на пол и род. Исто така сме имале представки кои што значат дискриминација во пристап до образование, меѓутоа повторно кажам не за деца кои што се на издржување на ваков вид на мерка. Како недоволната информираност во однос на можноста за поставање представки влијае врз бројот на истите? Морам да кажам дека во последно време комисијата се труди уште од самите почетоци да биде што повидлива, да биде што попрепознаена во јавност и дефинитивно тоа е клучно за да може да допреме до сите граѓани кои што се потенцијални жртви на дискриминација и сакаат да контактираат комисијата. Во таа насока комисијата ја промовираш и изработи веб страна која што веќе неколку месеци е активна и преку која имаме воспоставено електронски систем на поднесување на представки, нешто што во последниве неколку месеци се покажува како исклучително добра алатка во смисла на поголема пристапност и достапност на услугите на комисијата до граѓаните и поголема информираност. Имајќи предвид дека сметаме дека е клучно да се запознае јавноста со работата на комисијата и со можноста за заштита од дискриминација пред комисијата, исто така од самото основање, односно избор на овие членови на комисијата, до денес имаме спроведено неколку видови на информативни кампањи, една е веќе во тек каде што пробуваме да допреме до граѓаните. Дефинитивно препознаеноста на комисијата, начинот на кој што може да се иницира постапка, се клучни во превенцијата, подоцна во заштитата од дискриминацијата. Повторно ја кажам, од воспоставување на електронскиот систем на поднесување на представки, до денес имаме значително зголемен број на представки и тоа добар дел од тие представки доаѓаат преку електронскиот пат, што се покажува како исклучително добра алатка, односно како алатка која што доближува комисијата до граѓаните. Во ред, на страна она што не можете да го споделите, не сеја поведите, не би го немате направено увидот, како еве како експерт, не би кој што работи во делот за дискриминација, гледате на факт што овие деца се на некој начин дискриминирани и како тоа ќе се одрази на нивниот понатамошен развој од некој психолошки аспект, дали може да го одговори? Не сум сигурен дека јас сигурно не и комисијата како орган не може од психолошки аспект да одговори на ова прашање бидејќи ја нема потребната експертиза, ние имаме друга експертиза. Оно што можам да го кажам е дека е исклучително битно да имаме превенција од дискриминација, тоа е онаа проширена надлежност на комисијата која што ќе спречи да дојде до дискриминација во одредени случаи, односно оваа компонента на комисијата заедно со информативната компонента, дигањето на свест за феноменот на дискриминација, заштитните последици на од дискриминацијата, па и за заштитните механизми од дискриминација се клучни за да кажеме ги намалиме оние случаи во кои што ќе дојде до дискриминација. Исклучително е битно да се знае дека во оние случаи кога ќе дојде до дискриминација, граѓаните не треба да се плашат или да стравуваат дека може да пријават дискриминација.
и дека заради тоа би трпеле штетни последици затоа што законот за спречување заштита од дискриминација исто така гарантира заштита од виктимизација, односно заштита од трпење на штетни последици доколку некој пријави дискриминација. Во оваа насока би повикал на би охрабрил граѓаните кои што се чувствуваат дискриминирани да пријават дискриминација и да не продолжат да ги трпат штетните последици од дискриминацијата без да пријават дискриминација. Од друга страна, комисијата во иднина ќе работи уште позасилено и повеќе ќе се труди за да ги активира ова информативна и превентивна компонента кој што пак ја кажам треба да дојат до намалување на дискриминацијата, односно да придонесат кон намалување на овој феномен во општеството. Дали тоа може да го сторат граѓани од трето лице како сведоци на нека дискриминација? Законот за спречување и заштита од дискриминација кажува кој може во име на граѓан да поднесе дискриминација. Кога станува збор за јавен интерес, може трети лица да пријават дискриминација, тогаш комисијата да оцени дали има јавен интерес и дали би можела да постапува по таквата пријава. Обично дискриминацијата пријава лицето кое што се чувствува дискриминирано, негов полномошник или застапник, или пак здружение на граѓани кое што може да даде оправдан интерес дека може да пријави таков вид на дискриминација. Тоа се најчесто оние здружение на граѓани кои што работат со одредени маргинализирани групи, па во името на овие групи пријавуваат дискриминација. Споменавте дека работите на креирање на јавната свест во однос на можноста за пријавување. Дали може би имате некоја кампања конкретно во делот со човековите права при издржување на мерки? Немаме таква кампања. До сега кампањи кои што ги имаме спроведено една поголема кампања уште за време на Европското фудбалско првенство заедно со Фудбалската федерација на Македонија. Тоа беше кампања за промоција на принципот на еднаквост. Сметавме дека е тоа добар момент да се промовира принципот на еднаквост и заштитата од дискриминација, имајќи го предвид мултиетничкиот карактер, да кажеме, на нашата репрезентација. Тоа беше една кампања. После тоа имавме уште една кампања која што се однесуваше на меѓународниот на 16 дена активизам, односно на заштита на жените од родобазирано насилство. И во моментот спредуваме една кампања која што е, да кажем, информативна кампања, проба да доближи комисијата до самите граѓани преку представување на членовите на комисијата, односно нивните професионални позадини, нивните експертизи и слично, се со цел граѓаните да имаат впечаток дека тука работат луѓе, дека тоа не е некој абстрактен орган, туку е орган составен од луѓе кои што може би се соочуваат и се соочиле со проблеми кои што се соочуваат и самите тие. Така што ова ни се кампањите кои што ги спроведуваме. Да, и ке заборев може би најбитната кампања која што во моментов иде информативно видео во однос на тоа како може да се пријави дискриминација, да се поднесе представка до комисијата по електронски пат. Сите може да ги најдете на нашата YouTube страница. Ова последно видео кое што се однесува за поднесување на представки по електронски пат е прилично практично, затоа што на многу едноставен начин покажува како можете преку нашата веб страница да ни се обратите да пријавите дискриминација. Во ред и за крај, бидејќи не би доскоро го изготвивте годишниот извештај, каква е климата во однос на дискриминацијата во нашето општество? Не знам дали постои едноставен одговор на тоа прашање. Оно што можам да кажам е дека комисијата доби 167 представки, т.е. работеше по 167 представки, од кои што 77 представки ги наследивме од претходните состави на комисијата, на претходните комисии, или пак представки кои што беа поднесувани во моментот кога немаше комисија. Согласно закон, ние ги работевме тие представки и добивме 90 нови представки. 167 представки, може би како број, не звучи многу. Меѓу тоа, имајќи ги предвид сите околности во смисла на тоа дека долго време немаше вакво тело, дека ние до јуни некада немавме канцеларии и дека се уште работиме на враќање, да кажеме, на имиџот на институцијата и информирање на јавноста, сметаме дека ова е прилично добар број на представки. Дали само 167 лица биле дискриминирани минатата година? Апсолутно не. Тоа не може да одрази, таа бројка не може да одрази реалната ситуација, ниту пак можеме ние преку една година од нашата работа да кажеме генерално каква е климата. Самото тоа што комисијата покажува само иницијативност и имаше иницирано доста постапки по службена должност, само тоа што издававме неколку општи препораки кои што опфаќаат поголем број на лица кои што се жртви на дискриминација како групи лица, најчесто системска дискриминација, покажува дека има уште доста да се работи на полето на превенција и заштита од дискриминација. Од друга страна,
и мајки ги предвид големиот број, да кажеме, на представки кои што ние ги отфрливме заради ненадлежност, нејасните и неконцизните представки кои што не стигаат од граѓаните, делумно, нели, не сите представки, покажува дека треба да се работи и на информирање на граѓаните, на покривување на свеста и генерално добивање на повеќе информации за тоа како треба да се обрадат комисијата, кои се битните елементи во представката кои што треба да ги наведат, како и, нели, што може да очекуваат како заштита од комисијата, затоа што доста често граѓаните имаат или погрешни очекувања во смисла на тоа што можеме ние да донесеме како акт, или пак да кажеме, немаат јасна слика каде треба да се обратат за одреден правен проблем, па многу често правен проблем кој што не е дискриминација го адресираат и до комисијата. Добре, ви благодарам. Фала на вас.